Поларна зима во Македонија, најниската измерена температура достигна минус 17 степени, во Скопје утрово беа измерени минус 10, но метеоролозите најавуваат за топлување од недела натаму за до 10 степени. А поларен студ и во поголемиот дел на САД. Разговараме со Ведра Андоновски од Гласот на Америка на македонски. Колку сантиметри снег има во Вашингтон и каква е ситуацијата во другите места, Ведра? Во Вашингтон падна само неколку сантиметри, сух снег, но она што на вистина создава неволи, а и што може да го направи ова јавување доста покусно од вообичаеното, се студените ветрови и замрзнатите патишта. Арктичкото време завладеа дош целиот источен брег на САД, но најповеќе неволи создаде на застуд неподготвениот југ. Стотици несреќи, откажани летови, затворени бизнеси и училишта, загрозени земјоделски култури. Во Северна Каролина загинаа 3 лица. Во Кентаки минус 6 степени Целзиусови. За недела метеоролозите најавуваат нов снег. Тања? Така е, Ведра, но затоа температурата навидум се загрева во Конгресот. Да, Конгресот ја узме и мерката тешка 858 милиарди долари за продолжување на даночните скратувања од времето на поранешниот председател Джордж В. Буш. Тоа е компромисен договор меѓу председателот Барак Обама и републиканците, кои по ноемвриските избори добија мнозинство во представничкиот дом. Со неа се продолжуваат и бенефициите за невработените американци за 13 месеци, а се воведува и 2% кратење на даноците на платите. И демократи и републиканци гласаа за. Медиумите на шега коментираат дека или се работи за почеток на партиска сработка, или пак на пратениците им се брза да стигнат дома за Божит. Тања? Ведра Андоновски од Гласот на Америка на македонски беше тоа со пренесување на она што оваа недела беше актуелно во САД и во Вашингтон.